и по 9 години од формирањето на универзитетот Гоце Делчев, власта нема решение за сместување на студентите. Груевски и повеќе министри за образование со години зборуваат и ветуваат изградба на некаков студентски град во Штип. Од тоа ветување нема ништо. Секојдневието на над 200 студенти и средношколци од регионот кои живеат во државниот студентски дом Браќа Миладиновци се му влосани ѕидови, стар и искршен инвентар, санитарни јазли под секој стандард, студ и еднолична храна. Ве веруваме дека по 11 декември промените ќе се случат, а студентите од Штипскиот универзитет ќе добијат нов, современ универзитетски кампус.